Апелација ги објави одлуките за одбивање на мерките притвор за обвинетите во Титаник, меѓу кои за врвот на опозицијската партија Никола Груевски, Милејана Киевски, Гордана Јанкуловска, Мартин Протугери и Кирил Божиновски. Во образложението да не му се одреди притвор на Груевски пишува дека со оглед на фактот што му е одземена патната исправа и службениот пасош се елиминира опасноста од бегство. Податоците се внесуваат во компјутерска евиденција на МВР, поради што и со лична карта тој не може да излезе од државата. Владата на денешната седница ќе започне со назначување членови на надзорните и управните одбори како основа за именување нови директори во државните компании и институции. Поради големиот број, назначувањето ќе биде во текот на следните неколку седници. Владата на една седница ги разреши сите 1500 членови на надзорните и управните одбори за да спречат натамошни штети по буџетот. Американскиот државен секретар Рекс Тилерсон до крајот на годината би можел да се повлече од функцијата, незадоволен од својот статус во администрацијата на претседателот Трамп и од мешањето на Белата куќа во работењето на Стејт Департментот, објави неделникот Нјусвик. Тилерсон бил навреден што во една прилика Кушнер како советник на Белата куќа го критикувал неговото работење како непрофесионално.